Од Мост информираа дека најголеми неправилности имало со агитирање и евидентирање на гласачите од страна на партиски активности. Имало случаи каде што се фотографирале гласачки лифчиња, случаи каде што сина носител на јавна функција и наблюдувачот политичка партија биле на рап на физичка пресметка. Исто така имало случаи каде што се вршело откуп на гласачи од ромската националност, случаи каде што членот на избирачкиот одбор од политичка партија го изнесол изводот од избирачкиот список надвор од гласачкото место. Друг случај каде што член на избирачкиот одбор од политичката партија откинал 5 гласачки лифчиња и му ги дал на друг член од политичка партија кој одишол позади параванот и гласал. Забележани се 4 случаи во кои не е проверено дали гласачите имале трак од невидливо мастило, 2 случаи на нарушување на тајноста на гласањето, 4 случаи на семејно гласање, при што биле 10 злоупотребени гласа. Мост ги обработи податоците од сите избирачки места на кои беа распоредени паралелно пребројување на гласовите на наблюдувачи. Изборна единица 4. Максимална маргина на грешка од 0,7%. Коалиција ВМРО-ДПМНЕ 49,4%. ДУИ 0,3%. Коалиција СДСМ 46,3%. Коалиција за промени и правда 0,9%. Либерална партија 0,3%. Коалиција ВМРО за Македонија 2,3%, Левица 0,6%. Изборна единица 5. Максимална маргина на грешка 1,3%. Коалиција ВМРО ДПМНЕ 40,7%. ДПА 1,6%. ДУИ 6,9%. Коалиција СДСМ 39,2%. Коалиција за промени и правда 0,7%. Алијанса за албанците 4,1%. Либерална партија 0,3%. Коалиција ВМРО за Македонија 2,9%. БЕСА 2,5%. Левица 1,1%. Врз основа на овие резултати, МОС заклучува дека двете водечки партии по бројот на освоени гласови се преблиску една до друга, и оваа разлика во распределбата на мандати, во зависност од маргината на грешка која што е изразена по секоја од изборните единици, влијае на тоа кој ќе освои најмногу мандати. Додека над 140 случаи на нерегуларности и сериозни прекршоци во кои изборниот законник не се почитувал, биле забележани од организацијата Цивил, која ги наблюдувала изборите. Забележано е семено и групно гласање, организирано гласање, подкуп на гласачите, дојави од граѓаните, агитација, притисоци врз гласачите, сериозни попречувања на наблюдувањето и гласањето.